Утре истекува огласот за ИПАР 2 програмата. До денес напладне во агенциите за развој на земјоделието во источниот регион поднесени се над 30 апликации, од кои најголем дел се за набавка на земјоделска механизација и опрема, што ја нуди мерката за поддршка на примарното земјоделско производство. Интерес има кај земјоделците, најмногу аплицираат за набавка на земјоделска механизација и опрема по мерка за поддршка на примерно земјоделско производство во земјоделски стопанства. Помал интерес има во втората мерка, кај што се преработките на земјоделските производи, и најмал интерес има во мерката за рурална диверсификација. Тоа е затоа што Штип не спаѓа во групата на региони каде што може се дозволи оваа поддршка, бидејќи таа е наменета само за населени места помали од 30.000 жители. Во однос на ИПАР 1 програмата, критериумите за апликација сега се поамбициозни, но зголемени се и можностите за аплицирање. Новина во однос на ИПАР 2 огласот е што сега се врши мониторирање на целото земјоделско стопанство, при што треба да бидат задоволени основните национални стандарди за целото земјоделско стопанство на апликантот. Па така, има доста промени во однос на ИПАР 1. Во ИПАР 1 критериумите за аплицирање беа помали, сега се поголеми, значи за да се аплицира за трактор треба да се има минимум 2 хектара обработлива земјоделска површина и плюс барем уште 1 хектар, за да се овозможи таа мерка за добра земјоделска пракса, односно плодорец, значи треба да се има минимум 3 хектара обработлива земјоделска земјиште, за да може се аплицира за трактор, за приклучна механизација минимум 1 хектар. Со самото тоа, значи, се изврши селекција, се намали број на апликанти и се оди на окрупнување на земјоделските стопанства, но предност на овој оглас е што сега во опција се и житните култури, индустријските култури и фуражните култури, што во претходниот случај не во претходните ИПАР не беше случај. Апликантите за ИПАР 2 програмата мора да бидат регистрирани во системот за идентификација на земишните парцели со точно определена минимална големина во зависност од културите кои ги одгледуваат. За разлика од предходните повици кога кофинансирањето беше 50%, со ИПАР 2 програмата тоа е зголемено на 60 до 70%. На ниската вредност на вкупните прифатливи трошоци е 10.000, а максималната е 4.500.000 евра. Целта на ИПАРТ програмата со важност до 2020 година е подобрување на конкурентноста на земјоделското производство во Македонија и нивно согласување со стандардите на Европската унија.